Обшта оценка на изборниот процес во целост е дека имавме слободни избори. Македонија конечно после долго време може да каже дека одржа фер, демократски и слободни избори, меѓутоа Цивил Центар за Слобода доаѓа до сознание дека на првиот, а така и на вториот изборен круг на локалните избори имаше низа сериозни недоследности, недостатоци и изборни нерегуларности. Сепак, уште еднаш да го повториме ставот, граѓанките и граѓаните на Република Македонија во најголем дел беа во состојба да го остварат своето право на глас. Велиме во најголем дел, бидејќи еден дел од нив сепак не можеа да го направат тоа. И впрочем, нашите забелешки одат на таа адреса, односно таму каде што се забележуваат нерегуларностите. И овој изборен процес, како иако за локална власт беше исполнет со национални теми. Националните теми на локалните избори во Република Македонија, како во 2013 година, така и во 2017 година, се наметнуваат како водечки. Националните теми се најчесто на темната страна. Она што се забележува во овој изборен процес е дека одредени политички структури се обидуваат да ги наметнат темите како што се бегалци, темите како што се двојазичност и низа други теми, проблемот со името, проблемот со Бугарија, кој всушност е чекор понапред кон добрососедските односи, да бидат ставени во функција на предизборна кампања, која често беше балкана и агресивна. Тоа што го забележува Цивил е дека, за жал, на овој изборен процес изборната администрација потврли повторно. Наспроти сите предупредувања и во 2016 година, така и во 2017 година, кои доаѓа од невладините организации, претежно од Цивил Центар за Слобода, изборната администрација не успеа да ги реши проблемите кои се поврзани со избирачкиот список, меѓутоа и низа други проблеми кои се поврзани со спроведувањето на изборите. Тоа што се однесува до изборната администрација може да се забележи како голема фалинка по целата вертикала на изборната администрација, почнувајќи од Државната изборна комисија, завршувајќи со избирачките одбори. На деновите на гласање на 15. и на 29. октомври видовме дека избирачките одбори многу често беа во ситуација да манифестираат крајно незнаење, односно недоволна обученост за тоа што треба да прават на тие денови. Тоа што исто така го забележува Цивил Центар за Слобода, наблюдувачите на оваа организација, е дека еден дел од избирачките одбори, одделни членови на избирачките одбори, исто така функционираат во партиска спрега, односно вршат агитација, го кршат изборниот молк, прават мобилизација од самото избирачко место, а во неколку случаи дури и им асистираат на гласачите за тоа за кого треба да гласаат. Тоа е нешто што треба да биде предмет на работа на Државната изборна комисија во иднина и да се променат, предпоставуваме, и начините на кои се обучуваат членовите на избирачките одбори, бидејќи половина час обука, колку што дознаваме дека трајала, не е ни оддалеку доволна за членовите на избирачките одбори. Еден дел од нив навистина се обидува да ја спроведат својата, еден поголем дел од нив сакаа да ја спроведат својата задача на што е можно попрофесионален, подостоинствен, почесен начин. Меѓутоа, изборниот материјал пак оваа година покажа серија недоследности, серија проблеми, кои, особено на првиот круг, покажаа дека избирачките одбори едноставно мораа да бидат крајно креативни за да им помогнат на гласачите да го остварат своето право. Тоа што го забележуваме како сериозен проблем, а и индикатор за тоа што се случува во изборните процеси, е и високиот број на неважечки гласачки ливчиња. Еден дел од тоа, според анализите на Цивил,
се должи на лошиот, на крајно лошиот изборен материјал, меѓутоа исто така и една сериозна опомена на гласачите, на граѓанките и граѓаните, до политичките структури, до политичарите, дека едноставно немаат доерба, не само што немаат доерба во едните, не сакаат да гласаат ни за другите, ни за третите. Тоа е нешто што треба да им биде задача на политичките партии во иднина. Ние, што се однесува до Државната изборна комисија, мораме да кажеме дека имаме серија наши обраќања до Државната изборна комисија. Еден дел од тие се навистина прифатени, се разгледувале и за поздравување се обидите на Државната изборна комисија. Меѓутоа, од целиот процес ние сепак забележуваме дека треба да погледнеме малку и во тоа како ресурсите со кои располага Државната изборна комисија биле искористени. Да се подсетиме, Државната изборна комисија има огромни ресурси и финансиски и човечки, а доби голема експертска помош и од странство, а и од домашните експерти, и при тоа успеа да потврли во многу сериозни сегменти и во 2016 и во 2017 година. Ние на ден пред вториот изборен круг упативме едно барање за пристап до јавни информации во 6 области и бараме сериозен преглед, целосен преглед на финансиите и на трошењето на Државната изборна комисија во јавните набавки како за 2016 година, така и за 2017 година. Ако тие од Државната изборна комисија го исполнат законскиот рок од еден месец од прилика и ни достават информации, ние во целост ќе ги објавиме пред јавноста. Истото ќе се случи и со неколку други институции на државата од кои ќе побараме пристап до нивното трошење на јавните пари, а секако дека ќе продолжиме многу, многу внимателно да го следиме процесот на објавување на информациите за трошењето на политичките партии, односно финансирањето на политичките партии и на нивните кампањи, кои, да кажам уште еднаш, беа прилично валкани во најголем дел од овој изборен процес. Исто така, очекуваме дека обвиненијата кои доаѓаат од Никола Груевски и од ВМРО ДПМН, особено за 20 милиони евра за подкуп на гласачи, мора да бидат истражени со сета сериозност и соодветно на законот. Груевски треба да биде повикан според нас да даде докази за ова сериозно обвинение. 20 милиони евра за подкуп на гласачи е сериозна сума, сериозно обвинение и за тоа треба да даде повеќе објаснувања од штурите информации кои ги даде во своите сепак долги говори. Основното јавно обвинителство треба да поведе истрага и подопрен глас ако треба за ова обвинение и треба да истражи кој и со колкави средства располагал или се обидел да изврши таков сериозен упад во изборниот процес. Се разбира, јавноста очекува да ја дознае и целата вистина за наводните изборни кражби во изминатите изборни процеси од 2011 година па до 2016-та, односно 14-та, што беше дел од истрагите на СЈО и се надеваме дека како јавност, како општество, дека наскоро ќе видиме разрешница на сите тие случаи. Ние исто така забележуваме дека изборниот процес беше на моменти и насилен. Во повеќе инциденти имаше и тепачки, имаше и оружени инциденти кои на крајот се испостави дека не се со политичка позадина, меѓутоа во едно вакво импрегнирано време се разбира дека имаат своје значење и влијание на процесот на изборите. Како организација за човекови права, ние подолго време се занимаваме и со проблемот на оружјеното насилство и со употребата на оружјето. И во првиот, и по првиот изборен круг, и по затворањето на гласачките места во вториот круг, забележуваме дека има сериозно нарушување на јавниот ред и мир, односно славеничко пукање. Славеничкото пукање
ги предупредуваме оние што држат оружје во своите раце за да прослават, дека куршумите како што одат нагоре, така и паѓаат надолу. Постои гравитација. И тие куршуми можат да убијат некого или сериозно да ранат некого. И имаме и немили трагични докази за тоа и заради тоа очекуваме дека институциите, а се разбира и сите структури релевантни во општеството, ќе се да зафатат со овој проблем и на славеничкото пукање ќе му стават крај еднаш за секогаш. Понатаму, јас би сакал, доколку имате време и трпение, да споделам со вас неколку податоци кои се однесуваат на статистиката, односно на тоа што забележавме во текот на изборниот процес, посебно во вториот изборен круг. Можеме да споделиме дека до полноќ синоќа беа обработени 88 извештаи од сите 35 општини каде што Цивил распореди свои наблюдувачи. Тие 88 извештаи можеме да кажеме исто така дека се навистина многу мал број споредено со наши извештаи во ист ваков период или во ваква констелација во минатото. Се работи за далеку помал број нерегуларности, далеку помал број извештаи во кои Цивил според својата методологија има еден или повеќе облици на нерегуларности и забележуваме дека од 35-те општини каде што се одржуваше вториот круг, 18 општини во 18 општини има изборни нерегуларности. Во горната половина од оваа ранг листа се наоѓаат општините Сарај, Кисела Вода, Гази Баба, Пробиштип, Липково, Студеничани, Шуторизари, Бутел и Чаир. Тоа што се прави во општините, особено во деловите каде што живее посиромашно население, од страна на политичките партии, партиските солдатески, е навистина тажно и веќе не може да биде прифатено во јавноста. Мора да се осуди арогантното и насилничко однесување на партиските солдатески кои се обидуваат да ги притиснат сиромашните, нашите сиромашни сограѓанки и сограѓани. Тоа институциите мораат час поскоро да го санираат, бидејќи во целиот изборен процес забележуваме една таква жестока битка, бескрупулозна битка за власт, во која политичките партии колку што добија за себе, толку нанесоа и штета за целото општество. На 102 избирачки места се забележуваат нерегуларности според извештаите обработени до 12 часот синоќа на полноќ. Ние можеме да споделиме исто така дека во теке анализата на сите извештаи од теренот и како и во после првиот круг, како и после секој одржан ден на гласање, ние ќе ги доставиме нашите наоди до Државната изборна комисија, до ОДИХР и се разбира до јавноста, до вас, за да можете да ги споделите со вашите конзументи. Тоа што ние го забележуваме исто така и во првиот и после првиот изборен круг и на претходните изборни процеси, нашите извештаи Државната изборна комисија ги прифаќа како информативна материја, најчесто не прави ништо во врска со тоа, иако има високи ингеренции и може да потегне свои активности соодветно на законот. Сепак тоа не го видовме досега, може би тоа ќе се случи после вториот изборен круг. Како и да е, ние очекуваме и од другите институции некаква реакција во врска со нашите извештаи. Она што е важно да се знае е дека граѓанките и граѓаните, подеднакво како и политичките партии, имаат право да поднесат приговор. И тоа очекуваме тоа да го направат, иако имаме забелешки за тоа дека Државната изборна комисија и законот воопшто се комплицирани и ги ставаат луѓето во ситуација да бидат практично истражители и ги ставаат во комплицирани процедури, меѓутоа апелираме до нив да издржат,
ја имаат поддршката на цивили, можат во секое време да сметаат на нас и на нашата помош, за да може да се истера правдата до крај. Бидејќи и во вториот круг, наспроти малите чекори кои ги направи Државната изборна комисија, забележавме повреда на гласачкото право, односно еден дел од граѓанките и граѓаните не успеаја повторно да го исполнат своето право, да го остварат своето право на глас, бидејќи изборната администрација едноставно немаше време или немаше доволно ресурси, а ги имаше, да им помогне на сите граѓанки и граѓани со право на глас тоа право и да го искористат.